Mi ocelotto trpejica. Ocelotto trpejica sme nije ribari, svašta ribi ima žitja naši, i nose ne po selata tako veše vremeto, za brašno. Ko će zajedno u okrike činaron, imaše čuvari što čuva ja, ne barka ja. Ja jedna, sotirka dve, dola tri. Pominane od kej činaron ugare, kej crkva na prečista, ne prečeka jedno turče, stoj. Ma nije imane ribice opašani, ne more sinko, stoj, ne urna tuva, ne srede dolu. Долу не пречека еден други, ти тера се чела каженије, ми тера не че се носе триби. Зошто носе триби? Зошто носите, мајче? Сакаме да живееме, синко, лет немаме, зато ки ќе нос каде. По селата, ке што има, таму ќе даме. Тоа не по селата, локочери, косел, мишеишча, шета не се каде. Ота ќе иде не ноќе, ќе дојде не ноќе, не сети еден турчин на улица, ке ојте мор, мајче, дака вежани, брашно носетме. Дома војме, од кеј се од трпејца сме, добро. Од кеј ќе помините сега, се чудиме, синко, кеј да поминиме. Ќе ви кажам, ја рече, кеј да помините, ќе помините Карджамија, рече, кој ќе помините тува, Карджамија, имате едно берберниче, има тува, рече, турчина, ќе ја фате. Вите, добро ќе држете тува. Ама дварте да помините. Варди, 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 ние поминат, кога мина се спушти, не фати едното. Стој, ќе го носите, брат. Синко, со сор го зедо, не вамо, само, не, ќе го стави, не го стане. И иде некој двајца од чаршија долу, ристан иде, а овие што не патија, тут си намеја. Што правите вака, че бржавото, што го мочите на рот? Кој е време е сега, рече, што ја мочите на рот? Та не е твоја работа. Не е та твоја работа, че пури си го потом. Не рече. Едни од нивели нас зморит, со ними други го говорит, чекајте ви. Една продуга, една подруга, ние со црчене, ни дулици, боси, голи, мраз имаше, поминали леговне, Те гимназија на сега што е. Тува не се глаше парфеоко. Оне студенти се. Од студенти се назад поминане доне на рибарница спасне. Со бајдет идеше камиони, немаше рибите, со него се дојдохме. А риби имаше, ама немаше кој ги купи, ти носевне ние. За пара на пара, за немго дневне ние. Гроз бере како е. Само за брашно, тако беше време, тоа нема не леп. Деца калавало, бебе души бев моравне. Секој ден веќи по селата, пак благодарение по селата, Бимбери јато со ни давај, само ќе не видеја колку било било на рибите ни тргавле ние. Риби, дај, брашно, фоле со тоа, преживејавме, бери јато со тоа, што помина тоа.